ТВ настапот на Јанева, медиумски шоки, партиски игри. Дали е ова вовед во валка на политичка борба со неелоквентната специјална тужителка или страф од нејзините обвиненија? Кој и како го осмисли лошиот јавен настап на Јанева? Дали критиките се медиумски оркестрирани од владеачката партија? Зошто Јанева ја подсени зрелоста на македонската јавност? Ќе успее ли да се справи со пратеничките провокации во парламентарната дебата? Добро вечер. За само 48 часови, специјалната јавна обвинителка стана и медиумски, и политички, и, ако сакате, и личен феномен. Се изучува, проучува, критикува. Незиното телевизиско интервју и денешниот настап во собранието, првото соочување со претениците, предизвикуваат лавина од реакции. Немам потреба посебно да ги читам или во текот на емисијата ќе ви ги прочитам и реакциите од МТВ и на Советот на етика и така натаму и на социјалните мрежи. Моите вечерашни гости, како што се најавени, се комуникологот Климен Бабунски, режисерот Ана Глигорова, инако член на Президиумот на Левица, и новинарите Драган Антоновски од Советот за етика и Горан Трпеновски, новинар, член на АДХОК телото. Уште на стартот, можеме ли да зборуваме за феномен и како би го карактеризирале појавувањето на Катица Јанева и како обвинител, и како жена, и како личност? Телевизијата произведува симулакруми и тоа е нејзината цел. Но сите тие симулакруми што ги произведува треба колку толку да се приближуваат до реалноста. Во даденов случај имаме комплетна тривиализација на телевизијата како таква, бидејќи постојат три, според мене, три етички насоки кои се случија со овој феномен вчера. Прво се објавија необјавените снимки, мастер материјалот или сировиот материјалот, снимањето на една на личноста која е наистурена во една специфична институција која е од многу големо општествено значење, а тоа е Катица Јанева, специјален јавен обвинител на Република Македонија. А тие етички насоки се следниве. Првиот е кон гледачите, значи како ќе ја доживеат гледачите. Второ, кон неа самата, како ќе го доживее таа тоа, која ќе се види, нели, како се подместува, како си ја мести косата, моменти кога ќе се закашла или кој ќе рече, ајо, повторно. Јас сум човек кој работел 17-18 години во телевизија. И мене ми се случувало и луѓе кои се големи оратори да застане да ми речат, Ана, ајот поново. Или ај повторно. Така да не станува збор дали е Катица Јанева ораторин или не, дали она е елоквентна или не, бидејќи она е специјален јавен обвинител, тоа ќе го видиме во следниот период. Проблемот е тоа дали е етички тоа што вчера се случи. Имаме еден момент што ја тривиализираме и ја маргинализираме институцијата специјален јавен обвинител, што е нешто многу важно во моментот, и ги подценуваме гледачите. Бидејќи вчера тоа излезе на неколку телевизии, односно линковската врска од YouTube, бидејќи тоа го превзедоа порталите, и дојдовте до еден феномен да се полемизира на социјалните мрежи, дури и од АДХОК телото имаше еден член кој полемизираше цел ден, па јас настапив. Зошто? Личен став, да. Личен став, но сепак се работи за АДХОК тело, специјално со задача да го мониторира работењето на телевизиите. За тоа ќе се задржиме кој посебно прашање. Сега, на почеток, сакам да дефинирам дали се работи за културолошки, комуникацијски, политички, личен феномен со појавата на Катица Јанева. И па и стручен, Бабунски. Се до тоа и уште многу други работи. Значи, лично сум пресречен што тоа се случи, затоа што ако сепак има, предпоставувам и сигурен сум дека има луѓе во Македонија кои држат до собствената сива маса меѓу двете уши и се трудат да размислуваат. Тоа значи дека не треба многу напор. Пред чинам едно три недели, излезе немонтираниот материјал од интервјуто со министерот за одбрана, Јолевски, и целата таа сцена, и неговата реакција, и така натаму, и интервенциите на советникот за односи со јавност. И еве вчера, нели, излезе повторно немонтираниот или сировиот материјал од една друга
личност, јавен функционер, би рекол не помалку важен според работите што ги врши за обштеството, за јавниот интерес и за државата, но со една сосема друга конотација, сцена, односи и така натам. И сето тоа, контрастите или разликите кои постоја во едниот немонтиран материјал и во овој што имаме можност да го видиме вчера, недвосмислено покажува дека имаме различни појави, имаме различни професионални односи од двете страни. Во првиот случај имавме барање тоа да не оди, одредени делови од интервјуто да не се емитуваат. Во вториот случај немаме ни наговестување за нешто такво. Да, имаме... Значи, Јолевски бараше тоа да не оди, бидејќи одговорил. Ја нема... тоа или не тоа не се договориле да биде прашано. Има една мала важна поента во селата работа. Излегувањето на ТВ Инсертот од интервјуто на Јолевски е од Алсат и од авторот. Не е крјумчарење надвор од авторското право и... Токму затоа кажав на почетокот дека има и еден куп други работи. Значи, на други национални медиумски сцени ова не е преседан. Во македонската актуелна медиумска мизерија ова, би рекол, се случува за втор пат во последниот месец дена. Повторно ќе кажам на моје задоволство, затоа што така се демистифицира приказната за митската фигура на одредени политичари или функционери, што би рекол народот, тие се симнати или треснати од земја, граѓанството и публиката може да види дека сепак се работи за обични грешници. Настрана за причините и за начините како едниот сиров материјал стигнал до јавноста. Добро, ама или како другиот. Но тоа е грешници нешто... на важни политички и институционални функции, недозволиво е да учат што е медиумски настап и како тоа да го прават. Значи, чувајќи го Јолевски, па и Кати се Јанева. Сигурно, сигурно. Значи, она што е што би требало да биде поука за во контекст на советници за јавност, тоа е дека и во едниот и во другиот случај главните ликови не биле добро подготвени или не биле истренирани. И дотолку повеќе, смешно е да се очекува дека некој ќе има јавен настап неподкован или неприпремен. Добро, Драган, денес излезе и Советот за етика, на кој го кажа својот став, повикувајќи, ми се чини, еден избалансиран начин, дека треба да се вратиме на некакви професионални стандарди. Немаше некаква арбитрерност, грешеше овој и грешеше тој. Меѓутоа, кога се работи за настапот на Јанева, дали е тоа настап кој медиумски збунува? И второ, дали се работи за прекршување на моралните, професионалните стандарди, па и на работа дисциплина, кога таков мастер делови на интервјуто излегуваат во јавноста без дозвола на МТВ? Знаете што, ако зборувам како представник на Советот на етика, тогаш ќе кажам само една реченица, тоа е надвор од професионалните стандарди. Но, ако зборувам како новинар, кој што зад себе има еден куп емисии, само со емисијата ние мислам дека беа некаде околу 500, и ако зборуваме чисто еснавски, значи апсолутно е недозволиво тоа што се случи. Тоа е кршење на апсолутно на сите етички стандарди, тоа е надвор од она што е етичкиот кодекс на однесување, надвор од еснавското, затоа што знаеме ние во сите тие емисии кои што сме ги работеле, што значи мастер материјал, што значи суров материјал, што значи спакуван материјал за во емисија. Не е поентата да ја сокриеме дали Јанева е паметна или не знае да настапува, ниту дали има трема. Овдека е малку поинаква приказната. Она што го кажува Климе, тоа важи за некакви обштества каде што е дефинирано, каде што се знае како се работи, кои се вредности, кој може, кој не може.
ова е чиста политичка игра, каде што ние имаме злоупотреба не на Катя Цијанева, дори Катя Цијанева мене не ми е воопшто битна во приказнава. Ова е атак врз специјалното јавно обвинителство, дека тоа нема капацитет да го работи за тоа што е повикано. И сите денешни работи кои што ги слушаме, одгласи и сите реакции на политичките актери на оние кои што го нарачале, веќе се открива дека која е била целта. Катица Јанева не е способна да го направи тоа. И сега, во таков контекст, тогаш станува збор за класична злоупотреба. Не било целта да се прикаже дека Јанева не знае, туку целта е да се прикаже дека СЈО не може да одговори на тоа. Затоа што, видите, Катица Јанева се види дека има трема, дека не знае да настапува. Да, согласувам, тоа е грешка на продуцентите, на PR експертите кои што работат, дека апсолутно жената не ја бидува можеби за јавен настап. Меѓутоа, вие не можете да го судите целото специјално јавно обвинителство, затоа што веројатно таа можеби е добар менеджер. Може би знае да ги стави вистинските луѓе на вистинското место. Значи, ние не можеме да судиме за СЈО дека не чини преку ликот на Катица Јанева. Катица Јанева мене ми беше битна една реченица која што ја кажа дека јас ќе работам согласно законот. И таа согласно законот веројатно ќе работи и очекувам да работи. И согласно тоа, значи ќе ги распореди тој незин тим обвинители кои што секој ќе одговори на тоа што е. Значи јас се гледам како менаџер на нешто, а не ми е мене Катица Јанева СЈО. Една од реакциите што почна беше не е важно дали знае да зборува, важно е дали знае да ги цени и да ги презентира доказите во обвинителната... Па тоа е суштината. Мене ми е ексклузивитет ако гледам новинарски, затоа што успеале да ја донесат на програма. И до тука ми е тоа во ред. Меѓутоа, да ја представиш поинаку од она што е целта, да ја направиш дека е неписмена, дека чита. Па јас можам да го толкувам тоа дека таа читаше затоа што сака прецизно да ги каже одредбите и делата, веројатно, а не заради... Од медиумски агол не посматрија, покрај мртва мртава, овој негативен пиар ја оживеја, стана медиумски мегник, Трпеновски. Да, али целта што е тоа? Да, имам право, од аспекта. Се согласувам со тоа. Има ли место за реакција на адхок? Како вие тоа го доживувате и при тоа морам да кажам, прв пат, иако не сакам на почетокот. Во емисијата ги поканив Чилиманов, кој ме одби бидејќи настапувал вечерва на друга телевизија, и од главниот и одговорен уредник на првиот канал Ратајковски, кој од разбирливи причини дека не сега за тоа да говори на друга телевизија, го одби. Повели за сега се исправе, нема да те казниме, значи кажа ја. Извините. Се согласувам за Катица Јанева. За мен е скандалозно и тој е и за нашава професија вадењето на материјал, суров материјал ти да украдеш и да го извадиш. Тоа е не скандалозно и така нивото кое што ние новинарство е катастрофално, да покажува дека веќе никој не е сигурен ако оди некаде на интервју. Например, за мен ова е кој се политичар, или било кој, или јас, или Драган, или било кој од нас, ќе одиме на некоја телевизија, било каде. Кај сум сигурен ја, пред да почти мисијата, неформално тоа дека некој ќе го украде, и после ќе си, како бомбите, ќе се шетаме ние по сите медиуми. Или исто јас диктафонот снимам, се оставам во редакција, некој го взема и тој го пушти неовластено. Тоа е големо кривично дело. И барам. Како тело немаме ние некоја ингеренција да преземеме, но како новинар, како човек од фелата, мора МТВ да се покрене по стапката. Значи таму, барем вие повеќе знаете, мора да има кој го зема, кој го материјалот да се подпишува, значи мора да има некоја процедура. И мора да недопустливо да излезеш материјалот од и мора да има процедура. Да, нема процедура. За 10 минути може да се открие кој имал достап до мастерот и како е тоа изнесено. И за мене тоа е поскандалозно. Дури вклучувајќи го и USB-то се регистрира на компјутер и може преку тоа да... Затоа МТВ мора сега да направи истрага дали дисциплинска одговорност. За мен ова, ако изнесено не е недисциплинска, ова е кражба. Ова е скандалозно. Значи ти за да оцрниш некого, али со суров немонтиран материјал, не можеш да оцрни. Сите знаеме како треба да изгледа еден производ. А Катица Јанева, сите се согласуваме, та не треба да збори.
Та треба да дойде во судница, треба да се сработи својата работа. Меѓутоа денеска ја следа внимателно господине Хазиниот внимателен настап во парламентот. Тоа е сосема друга катица, значи, ја него. Тоа ми беше втората поента, значи во парламентот, без во парламентот и настапот на Катица Јанева беше одличен. И то не им влезе во замката, да влезе во реплики, контрареплики. Јас да бев кон неа, додека се кара, ќе си поедев на кафе, договорете се вие, па ќе дојде. Мислам дека пијам, точка сам поле. Да се надоврзам на ова, несомнено, со цел и не случајно е изнесена снимката од интервјуто, суровиот материјал и така натаму. Не е спорно дека тоа си има своје сценарио. И токму затоа ги спореди двете свиркачки активности, затоа што во првиот неспоредливи се. Неспоредливи се. Едното е во интерес на јавноста да видиме министерот докаде одговара, докаде не. Второто е политичка игра. Токму затоа. Да се разбереме, не можеш да ги споредуваш тие две работи. Беше пласирано како во интерес на јавноста, значи беше спинувано во старт. И затоа не случајно реков, оној што сака и може да размислува, веднаш ќе ги види суштинските разлики. Овде не станува за свиркање, овде не станува за нешто што некој во интервјуто, односно страната што го дава интервјуто, барала да тоа не биде објавувано, нешто што е речено да не биде објавувано. Нема ништо такво. Дотолку повеќе е глупав спин. Што би рекле, ама самата новинарки телевизија се го објавува дека ова рајно стасува нешто многу битно. Луѓето од другата страна на камерите дефинитивно не знаат како се подготвуваат емисии или како се подготвува снимено интервју. И мислам дека тоа е клучното што недостасува и се представува. Тоа е медиумска култура која треба да се учи. Те викам тебе, гостин на снимање на интервју, веројатно си лабав, затоа што знаеш не е во живо, дека не оди, па има зезанци, па добро, ај ке почнеме, еј, па знаат, обично јас секој што сум сакал многу повеќе живи емисии отколку снимени, затоа што соговорникот знае дека не оди во живо, по 10 пати ке се враќа, ке кому треба, чекај, дај сега ова, не го кажа хубаво, ај уште еднаш. И наместо да снимиш, да речеме, интервју за 10 минути, ке го снимаш саат време, некој имало и по 2 саати. Се и се што. Така што тоа на гледачите треба да им се објасни. И затоа е реакцијата наша. Не е реакцијата дека Катица, било кој да е. Поентата е дека суров материјал е суров материјал. Тој материјал потоа се пакува... Чекаме, само еден момент. Значи, кога зборувам за феномен, ние тргнавме малку кон критика на злоупотребата на интервјуто. Но во основа, феноменот на Јанева со тоа интервју зборува дека имаме функционер со отсутство на елоквенција, ораторство, на отсутство на подготовка. Продукцијски пиарот е тотално фијаско. Апсолутно. Ако сакале да направат и познавајќи генезините карактеристики на јавни настапи, може тоа многу повешто да го изведат. Од начинот на кој е поставена како соговорник до кадрирањето до се друга. Еве, Ана знае тоа да го анализира. Значи, науката за јазикот на символите, значи, едно движење, бојата во која е облечена, фризурата со која се појавува во јавност, начинот на кој ги изговара речениците, значи дикцијата, кадарот, дали е тоа долен ракурс, дали е нормален, дали се снима од страна, дали се потенцираат нозете. Тоа се многу важни работи. Тоа го гледаат луѓето несвесно, гледачите несвесно реагираат. Да, тоа се ти можеш човек тенденциозно, ти можеш човек да го уништиш. Ти можеш комплетно да го уништиш. Најелоквентниот во државава Македонија можеш да го уништиш. Тој што е најголем оратор, ако го снимиш под лош агол, тој веќе не е тоа. Јас сум гледала емисии на нашиот телевизија каде што намерно тоа било направено, иако соговорникот бил многу квалитетен. Но има една друга, исто така важна работа, Драган ја почна. Како дошле до материјалот? Затоа е многу интересно, затоа можеме да зборуваме малку истражувачки. Во моментот додека се снимала емисијата, имало многу луѓе таму. И во техника, и во самата телевизија. Имаат оние една мрежа Синерджи, каде што снимениот материјал го можат да го земат многу луѓе. Има допир со снимениот материјал многу луѓе, плюс се преснимува во самите камери. Значи, можноста да се земе материјал, дури и да има надворешен човек кој ќе дојде специјално само за тоа,
да си го вземе материалот, може да го направи. Али што новинарите тоа да го злоупотребат, тоа не е новинарите. Тоа е крупна луѓе кои се можни. Комуникација е наједноставна. Ако се работи за сајбер криминал, ќе одат у Република, нека влезат у компјутерот, ќе видат како е внесен во компјутерот, од каде е тоа изнесено, за 10 минути се открива и завршува приказот. Но, каде е целата поента? И мислиш дека Ратајковски тоа ќе го повара? Не, целата поента каде? Тоа не е главен и одговор. Не, мислам дека немаме потреба да истражуваме. Да се доискажам во контекста. Знаците, значи, она беше така снимена, под таков агол, зборувам за она интервју која беше објавено нели од страната на македонската радиотелевизија, не на она необјавеното, тоа не го ни рачунам, тоа не е етичко, тоа е тотален крах, фијаско конкретно. Аголот, светлото, амбиентот во кој беше снимана, а делуваше испод нивото на македонската радиотелевизија, испод она што треба да биде јавниот сервис, испод она што треба да една исклучително важна личност, како што е во моментот специјалната јавна обвинителка, биде презентирана. Така да, тоа е една страна на проблемот, а втората страна на проблемот е што, пак ќе ги повторам, адхок телото кое треба веднаш да реагира, уште денеска, со мислење за необјавените снимки. Че вие веднаш мора да реагирате. Јас прва работа што ја видов, првата реакција, ќе се повторам, беше на еден ваш член, кој наместо ние одиме нели кон демократизација, во левица се тежне со сите овие пресови кон некоја демократизација на општеството, не кон власт, туку кон демократизација на општеството. Овде има мало граѓанска една нитка која се посилна и посилна во Македонија. Напротив, адхок телото нема никакво мислење за жал, не мислење. Чи вие мора да мониторирате? За жал, порталите дали не вие, може. Дали порталите вие, не можеме да ги мониторираме. Дали можам да ве прашам нешто? Можете не ли може. Вие да направите истрага, бидејќи имате мандат за такво нешто? Немам за истрага. Да за истрага да направите некаква некаков мониторинг внатрешен, да се види зошто е тоа изнесено, кој го изнесе. Ние само известување на за медиуми како известување за време на избор. Скандал. Тие пет членови од адхок телото мора да работат нешто во овој период. Па тогаш ќе има милион скандали до 11 декември. Па како ќе идеме на избори? Како ќе идеме на избори? Па тоа хаос ќе биде. Како адхок телото дојам да правим етаблираме одговорот дали и на каков начин ефектите на интервјуто предизвика медиумска промоција на ставовите на јавното обвинителство. Уште малку со реакциите. Ванковска, интервјуто беше скандалозно и за секој и просечен интелигентен човек. Незнаењето на Јанева нема, ама баш никаква врска со низиното искуство пред камера. Карека Мишера. Катица Јанева е срам за правната фела. Но, се разбира, ќе цитирам една фейсбук полемика, Светлана, велај, познавам елоквентни луѓе кои со својата елоквенција направиле страшна штета, не само во општеството и каде што се ногиле, а некои од нив и за човештвото. Она што денеска ми остави впечаток на оден начин кај Јанева, тоа е врз основа на искуството PR, тимот работа многу по систематично и ова. И ми една единствена реченица предизвика шок меѓу претениците, а тоа е, јас не ми се плашам, бидејќи имам поддршката од вашиот лидер и дочерашниот премиер Никола Груевски. Тој нејзин став... Звонредно беше тоа. Тој нејзин став, сакам само за момент да ви го илустрирам со кажувањето на екс-премиерот Никола Груевски при изборот на Катица Јанева. Би сакал да го изразам моето задоволство од изборот на специјален новинител, како и од постигнатиот договор за законот за специјален новинител. Исто така би сакал да кажам дека личноста која што беше избрана, според информациите кои што ги добив, се работи за личност која што е висок професионалец, која што има меѓународни обуки во Америка, во Италија и во други држави, и која што според незиното CV, според она што досега го постигнала како незино искуство, укажува дека ќе стане збор за личност која што е професионална, искусна, образована, стабилна и која што ќе може да се носи со оваа работа. Она што исто така сакам да го нагласам е дека оваа личност ќе има целосната поддршка од наша страна во смисла на обезбедување на сите потребни услови за работа, затоа што сакаме на најтранспарентен начин, на најефикасен начин да може да се обавува својата работа и да ја заврши целата оваа процедура, целата оваа работа која што е предвидена со новиот закон.
Овој ТВ исказ на експремиерот Никола Груски е од нашата, од Телма архивата, нити е донесена, нити е изнесена. Драган, како потврда на оваа теза дека премиерот знаел која е Катица Јанева. Кој не знае која е Катица Јанева? Денешните напади од ешалоните на ВМРО ДПМН или актуелниот нивен лидер? Сите знаат која е Катица Јанева и токму поради тоа што знаат што Катица Јанева може да предизвика, односно која е незината задача, што треба да направи, последицата е она што го добивме сега со снимките. Ја сега би можел и обратно да го ставам. Груевски кога лажеше? Тогаш или сега? Значи, он како премиер ја дава оваа изјава, значи, он треба да биде стратег, значи, он треба да знае. Значи, он сака да му ја довериме државата да ја води, дава ваква изјава, ваков исказ, за да за некое време сега вели дека ама тоа е СДС-овско гудувло, ама тие се вакви и онакви. Мене многу ме интересира, би сакал него да го прашам. Дали тогаш ме лажеше или дали сега ме лаже? Значи, чиста политика и манипулација. Не верувам ни ја. Но поентата е ова се доказите дека станува збор за чисти политички игри и за чиста политика. Така што не можете рационално да ги анализирате работите што би било кога би било, ова се докази. Дека атакот е врз она што треба да го сработи Катица Јанева. Ништо друго. Бабовски, ова е политичка пресметка или апсолутно останува рамките на медиумскиот политичка пресметка со медиумски жртви. Добро. И воопшто не чуди што ова се случи токму во МРТ. Одсутниот главен и одговорен уредник, само да подсетам, е веројатно еден од, би рекол, столбовите на македонската медиумска мизерија. Да подсетам пред на една јавна трибина на едно реторичко прашање што главниот уредник и одговорен би направил ако владата нешто побара, дали ќе послуша, тој, како да кажам, пон себе, рече дека ќе послуша владата. Епа, нема вас. Именно. Именно. Што гледач. Именно. Зашто ја плаќам за владата да ја слуша, нели, радиодифузна предплата. Затоа велам, со медиумска жртва, ама веројатно има вистина во тоа колку е полошо, толку е подобро. Затоа што сега е многу тешко да се премолчат сите овие скандали, да не се направи разлика меѓу она што ни се случува постојано. И не знам што друго ќе може да направат, а се уште да мислат дека ќе останат невидливи, дека ќе останат чисти и така натаму. Значи, факт е, за очекување е дека работите, како се ближиме до 11 декември, ќе стануваат полоши и полоши. Ама не верувам дека не само што АСКОК телото има врзани раце, туку сум сигурен дека ваквите пробиви ќе се случуваат од сите страни. Зашто не реагира АДХОК телото? Немате вакви ингеренција? Нема, ингеренција се АДХОК телото доди во МТВ, ние додиме да вршиме истрага. Значи, ние АДХОК телото тоа за следење на изборите, дали медиумите ги чекате, професионалните стандарти. Вие сите сте 5 милиона новинари. Да. Еден, некој од вас и јавно настапуваат, вклучувајќи и го Челиманов, не му го спорам право. Значи, имате право надвор од АДХОК телото да ги изнесувате своите ставови. Сигурно. Па е вас прашувам, зашто како новинари не седнете и не кажете не сме АДХОК, еве се подпишуваме со различни становишта за овој настап. Да знаеме која е на крајот да кишнете и вашата платформа професионална во ценењето на вакви... Чувам, како новинари, значи, може Советот за етика да покрене сега, проб... Не, не, оде, пржина сега, како, позадина, пржина е. Како АДХОК тело, значи како човек, како новинар, можам таа работа, можам на Фейсбук, на друго место неам. Јас од 18 јули сега не сум веќе вработен во ВЕС. Под отказ сум, спогодбено се договорив, али можам и на Фейсбук. Јас ставив
статус за и за Катица Јанева за целава ситуација. Ова се го вика Facebook статус. Овде двајца од вас јавно настапувате пред телевизиски камери. Нема да, потреба сега да ви како адхот тело ние може, али како наши ставови да ги на, да, да настапиме, али како тело, мислам како одлука прамуваве. Не можеме да донесеме. Јас можам да истапам, да давам изјава, да ми даде некој да апелирам, да барам. Имавте ли вонредна да седница денеска? Нема вонредна. А има ли право агенцијата да го оценува тоа независно од тебе, со оглед на тоа дека сепак се работи за инволвираност на јавниот сервис во овие 100 дена во кои се случуваат политички и предизборни ситуации? И за да ние имаме преголеми очекувања. Значи, агенцијата... Што значат институции и тоа би било редот. Значи, ја се согласувам со тебе. Затоа но... телово е формирано. Институциите се кинапирани. Нема во држава. Значи, тука е проблемот. Зашто постои? Очекувањата се големи, меѓутоа тие не може да го заврши тоа. Дека да реагирате заеднички. Заеднички реагирам. Да го чуеме, па продолжим. Иако ми одговара вако. Не. Супер си е дебатата. Треба да се прочита за што е во законот, ингеренција на адхоктелот, ако збориме како адхоктело. Многу е во јавно зборувано за цела ова работа. Дека не е решение, јасно, ова е привремено. Знаете, тоа се ова е пржинските байпас. Замки, тоа е дефинитивно. Пржински договор, затоа што се знаеше сад, дека... Се знаеше каква ќе биде ситуацијата. Јасно беше дека никој немаше интерес да ги среди медиумите. Големи се очекувањата дека нешто е направено, меѓутоа ова беше само колку да се каже дека еве ќе чепнеме во медиумските реформи, ова не се медиумски реформи. Ако телото ништо нема да направи во старт, значи... ќе ви кажам заради тоа што се заплеткани дали во деловник, во правилник, па дали ќе дојде, не, нема да дојде. Тоа е втората работа, поставување на човек во МРТВ, еден човек не значи ништо и не добри оставете го. Апсолутно ништо. Заради тоа, еве го имаме примерот што им се случува. Другите од позади ќе работат, повеќе ќе работат на сопките, отколку што ќе работат да сработат нешто. Така што, всушност, ништо не е сменато. Тоа е замката од пржинскиот договор, демек нешто се случува. Ама, никој не знае, нема реформи за 100 ден, ама за 100 дена која реформа може да е направена? Не е реформа, него ни дефинира, замка е. Значи, ова е привремено решение, ова е партиите, за жал, све во држава се договарат партиите. И партиите си се договорија. Како што се случи вчера е само нус производ на пржинскиот договор. Чист нус производ на пржинскиот договор. Договор кој е на кревка основа, кој е на стаклени нозе, договор кој има веќе неколку продолжения, роки 1, роки 2, пржино 1, пржино 2, пржино 3, ќе има може би и пржино 4, може би ќе нема избори на 11 декември, и како нус појаве токму ова адхок тело. Сантар Гирова, колку и да е добар новинар, колку и да е добар уредник, она е доле во хиерархија, четврта е. Над неа се двајца директори, па потоа директорот Димера Тајковски, а она е четврта. Значи, она го има водството против себе. Значи, во милион сопки, како што рече Драган. Може да ти подмета, нема камера, да нема монтажа. Да нема... Ама тоа е помалку аними ситуација, зашто сепак Санта Аргирова, како одговорен уредник, го организирала и го направила интервјуто. И не верувам дека без оглед што се оградува. Санта направила нешто гениално сега моментов. Она направила нешто. Нешто, јас прв пат на македонска телевизија гледам после многу години да се случи нешто. Ние тука разговараме за МРТВ. Дека ова е негативна за МРТВ зборуваме, луѓе. Па 0,1% гледаност на МРТВ. Извештајат за МРТВ. Но затоа се постава прашањето што е целта на вадењето на тој материјал. Ба, избалансирање. Тука е нешто. Не се работи за баланс, се работи за професионалност. Чомовски, значи во сите сегменти функционира. Како јавен сервис функционира некако. Да дојде информативната програма. Значи критичка, балансирана, сеа можат вам да рече многу има СДС, но нивните прашања се адресирани таму како што треба, во институции, значи, како што си треба да се работи. Мене ме радува тоа. И што е се, многу критики има за тело, ок, но треба и да не, и малку да не се и Санта, значи, и Санта презема голема своја одговорност, значи, одиш ти еден према сите. Јас презеда во тело, можев да си седам, сирам ова, супер ми е, одлично, да бидам неутрален. Во оваа ситуација не можеш да си неутрален. Мора секој од нас во својот сегмент нешто да допринесе.
Нема неутрален, да, трябва да еш професионален. Значи трябва да си професионален. Не е поинта, да. Има стандарт. Това е исто како кажеш избалансирано. Значи, има стандарт. Квалитативна или квантитативна избалансирана? Има за тоа. Што значи независен? Нема независен. Кој е независен? Нема независен. Има професионален. Независен нема. Професионален или непрофесионален. Проблем е, или после кој ќе дојдеме за методологијава, значи извештајот кој ќе го гледа сега, ви кажа, е, добро, има напредок. Од нула, кој ќе имаш малко, и викаме, леле, има напредок. 100%. Но, имате еден проблем, што системот, софтверот, не може да направи вкрстена анализа на квантитативните и квалитативните анализи. Дали една партија... Гора, не се замарам воопшто со тие ваши дефекти. Имаме јавна реперкусија. Ти не се забараш, ли ја морам да се замарам, бидејќи... За ваше алиби. Ама сте се нафатиле, извршите си работа на Кирил Стојанович. Ова не е работа за адхок телото, ова е работа за Советот за етика. Добро. Да, ама мора да се работа за тоа и сите други. Не, па што се поставени. Па не се поставени за полемик. Не. ТВ настапот на Јанева, медиумски шок и партиски игри. Дали е ова вовед во валка на политичка борба со неелоквентната специјална тужителка или страф од нејзините обвиненија? Кој и како го осмисли лошиот јавен настап на Јанева? Дали критиките се медиумски оркестрирани од владеачката партија? Зошто Јанева ја потсени зрелоста на македонската јавност? Ке успее ли да се справи со пратеничките провокации во парламентарната дебата? Да продолжиме уште малку околу анализа на телевизискиот настап и соочувањето на специјалната јавна обвинителка со пратениците. Да бидам досаден со цитати на некаква жестока Facebook полемика. Цветин Чилиманов, кога поканив пред зафатено со друг медиум не дојде, напишал: проблемот е кој е тој што ги пишува текстовите за ова несмасно облечена и скезена марионета? Жена која од некоја амбасада или штаб веројатно треба постојано да ѝ се уа да ја подсетат да вдише и да издише, бидејќи не ми остава впечатлен дека има ментален капацитет дури за неволни вегетативни постапки. Начинот на оценувањето поминува од импресија до комплетна дерогација и лична. Но ајде се навртиме малце на Катица Јанева. Дали таа во храброста да ги процесуира првите обвиненија и во начинот да се соочи со парламентот и со јавноста и по цена на своите слабости зборува за тоа дека праќа порака дека не се плаши и дека треба да се плашат тие кои за кои има она докази или сомневање дека сторили кривични дела? Мислам дека тука се во право и таа е пораката. Ако споредиме, дали пиерски, настапот на МТВ и настапот во парламент, ја мислам дека ништо не е случајно. Значи во Македонија ништо случајно не се случува. Чак на интервјуто на МТВ, онако како што беше. Тоа е доказ да се види докај може ова за беганост да суди во дискредитација на некоја личност. Може, направите споредба, се случи тоа што беше. Ама Јанева не е дискредитирана сега, после интервјуто, континуитет е неколку месеци. Не е елоквентна, ево, Чилиманов, мојот колега, брат Коктело, што треба да контролираме со неговите ставови, не би коментирал сега зашто не е тука, ќе му кажам во лице, и Катица Јанева во парламент. Значи, Катица Јанева во парламент бев. Катица Јанева во парламент беше друга жена, беше храбра, спремна да одговара на сите прашања и ги избегна сите замки што ги поставија политичарите. Бабуски, па, драга. И... Мислам дека овој настан... Спинот, што би рекли. Да. Дали е спин прво, се извинувам. Што викаш, клима автогол си дадо. Да, сигурно си дадо автогол, затоа што го направија онака како што не требаше да го направат, односно не очекуваа веројатно се со цел да влијаат врз незиниот настап во парламентот. Лично не сум го гледал, ама немам причина да не верувам дека бил таков како што го кажувате овде присутните што го гледале. Дотолку повеќе што ќе повторам, од една страна
Во сировиот материјал немаше ама баш никаков обид нешто да биде спречено. Имаше само обид што е многу човечки, природно и во крајна линија професионално. Дајте ова да го повторам, пошто гледам дека не е добро кажано. Тоа е едно. И второ, ако некој треба да извлече поука, тоа се веројатно советниците за односи со јавност во специјалното јавно обвинителство. Прва работа што во сите следни интервјуа треба да ја направат е да побараат и они да имаат копија од сировиот материјал. Тоа е многу важно во мојот случај. И веројатно да се обидат функцијата извршувана од Катица Јанева да ја обезбедат да биде на интервју во Курир медиумите. Драган, наистина тема. Има една, сите се фативме, чувајќи ми мене на стартот со критиката за незината елоквенција. Мегутоа забораваме дека вниманието на јавноста го привлекува елоквентните две дами обвинителки околу неа. При што исто така забораваме дека Нејзин беше изборен за тие две Нејзини со Токму тоа го кажав и во почетокот, значи тука е спинот. Значи ние се бавиме со тоа дали е елоквентна Јанева или не. Јас реков, можеби е добар менаџер. Ги извади точно Фатиме и Ленче. Значи поентата е на функционалноста и што треба да направи СЈО. И сега ако ние се фокусираме во приказната каква била блуската, дали е тенка или дебела, дали чита од хартија или не чита, тогаш ја извртуваме целата суштина која е работата на СЈО. И кај обичниот гледач кој што не ја знае технологијата како се снима интервју, како што значи јавен настап, што значи трема. Значи ние ја фокусираме приказната дека не ги бива ветрниги, не знае да го прочита прашањето, па камо ли да донесе пресуда. Пресудата е битното. Не, она не се пресуда, обвините нагледа. Именно, значи да, тоа мислам. Докази за значи, да се донесе пресуда. Ние го фокусираме индиректно бавејќи се со неа дали ја бива или не ја бива, исклучувајќи ги дека има добар тим и дека работат. Значи сакаме преку таа незина, тој незин тремаџиски настап, да го представиме целото СЈО дека е неспособно. И тука е замката. И сега, јас не би понатаму идел со оркестрацијата што ја прават, затоа што јасно е. Тоа е целта. Што напишал едниот или другиот или третиот. Во крајна линија, јас затоа и она што јас го напишав, ги повикав телевизиските новинари. Тие да кажат, тие да објаснат како изгледа и како се пакува се тоа и зошто мора да се снима и заради време, заради не знам што, заради професионално, заради добар впечаток. Колку ние од сите тие луѓе сме ги направиле попаметни од онаа што се, меѓутоа, пак велам, не е тоа темата. Ние сега се бавиме со онаа што не треба да се бавиме. Што може и што треба да направи СЈО и кој не се согласува со тоа. Ана? Појавата на Катица Јанева во Македонија не е случајност. Катица Јанева тука не е актерка. Катица Јанева има многу важна задача. И тоа треба граѓаните на Македонија да го сфатат. Она се бори со мафија. Повеќе не е ни партија. Тоа е мафија која понира во сите пори во општеството. Од здравствениот, судскиот систем. Секаде има, посебно во тој судски систем. Та, во овој период што следува, треба да се поработи на неа. Секако тој пија тим, веќе се осети веќе денеска дека поработеле. Но што е најважно? Да има обвиненија. Што може повеќе обвиненија? Значи, незината работа не да биде Цицерон, да биде неверојатен оратор. Незината работа е да донесе обвиненија. Имаме веќе две дами кои се исклучителни ораторки, а не велам дека и таа нема да биде оратор за некои 2-3 месеци. Тоа се учи многу брзо. Гледам дека има голема амбиција, многу храбра, многу директна жена. Мене ме воодушевива денеска нејзино излагање во парламентот. Второ, департизацијата која паралелно треба да се случува со обвиненијата, департизацијата на македонското општество. Ние тука имаме проблем со партизираност на свеста на македонците. Че македонците размислуваат партизирано, не размислуваат за прогрес на граѓанското општество и за доаѓање до некаква демократизација. Ја не верувам до 11 декември дека ќе дое до некои клучни промени, но барем мало да се помакне од оваа точка во која сме. Ние сме во еден зачаран круг на две опции
кои се строго партизирани и две мафии, можам да кажам. Генерално, втората не е баш онака мафија, колку што оваа првата мафија која, планира длабоко во системот. Значи, длабоко во системот, тај планира длабоко и во опозицијата. Таа планира длабоко во секој сегмент на македонското општество. Тука да те прекидам, че ќе биде ова пропаганда на левица, овие пропаганда. Овие опасија. Извини. Ајде се вратиме малку сега на реалните очекувања од специјалното јавно обвинителство. Ана со право вели дека граѓаните или многу очекуваат, или па дури и политичките партии целиот багаж го сведуваат на нејзино амортизирање или на нејзиниот успех. Власта да ја спречи, опозицијата да успее. Сите сакаат. Реални се очекувањата заради тоа што кога имате криминално општество, каде што толку пари се изнесени, барем така тврдат, кога ги имате сите оние материјали од бомбите, иако за некои се сечени лепени, меѓутоа кога ги имате сите тие некакви насоки кои што исто така кажуваат дека многу пари недостасуваат, па дури и да не го знаете тоа, кога гледате колку заеми имате. Значи, природно е да очекуваш некој тоа да го санкционира, односно да го расчисти, и природни се големите очекувања од специјалното јавно обвинителство заради тоа што токму нема му ја дадо улогата. Затоа што на поинаков начин, па ако ги поставите работите, партиите, четирите, кои што со тие неколку пржински средби, самите потврдија дека останатите институции не функционираат. Самите избра тело кое што треба да надополнува или да биде над тие институции за да дојде до некакво решение. Значи, ако се согласија така, тогаш треба да ги остават. До работа, до крај. Па, денешно, да, све е специално и све е привремено во Македонија. Привремено имаме специално вине, све е привремено. Адхок привремено тело. Значи, све е привремено во ова држава, за жал. Ако се согласувам до 11-тоа, нема шанса да дојде до некој промени. Но треба да се обидеме. Треба да се обидеме, барем нешто да направиме. За Катица Јанева и граѓаните имаат големи очекувања. Бидејќи првите пресови, настапи нивни, значи меѓу граѓаниве, било кој, значи, им се врати радост, им се врати самодовербата, значи она што е уплашеност, што се плаше, почна да зборуваат и слободно и по-храбро да истапуваат. Шо со објавувањето на бомбите, со сите протести, вие се појавивте, шарена револуција, значи граѓанското општество почна да се буди. И сега сите очекуваат од Катица и мислам дека за сега се добро поставени работите. И мислам дека ќе се заврши тие работата своја колку што може. Сега колку што треба, не колку што може. Сега ја уште многу што може. Додека влегуваме, наивно до некаде влегуваме во спинот, ако како мотив, односно како причина на вечерашниот муабет разговараме за очекувањата од СЈО и улогата или задачите што таа ги има, затоа што токму спинот се состои во тоа да се обезвредни првиот човек од институцијата и на тој начин да се каже дека приказната е во старт лоша. Но, затоа велам дека за мене е многу поважно да се фокусираме како да се разреши она што го оценуваме како непрофесионално, како неетичко и така натаму. И затоа мислам дека СЈО како институција првите луѓе, ако имаат и П од професионалност во МРТ, ќе треба до Советот за етика да поднесат барање, поднесок, како веќе тоа се вика, представка. Се сомневам дека МРТ... Што ми се само пресуда да си побара? Не. Се сомневам дека онака каква што е МРТ, ќе успее или ќе сака нешто да стори повеќе од заташкување на сета приказна, и токму затоа
За да јавниот интерес не остане спинуван, потребна е институцијата надвор од МРТ, а таа во случајов е Советот за етика, за да може спинот да биде деспинуван. Значи, не може да остане приказната на ниво на свиркачи, а не се работи за свиркачи. Добро, мислам дека нема причина да спинот да го решаваме преку Советот на етика, тоа е сосем друго. Советот на етика да го решаваме. Има една работа, меѓутоа има една политичка димензија за тоа, а тоа е денеска Јанева побара закон за заштита на сведоци. А анблок. Долго време го бара тоа. Дека владеечкото мнозинство е против тоа. Дали целото ова интервју, незиниот настап, реакциите во парламентот одат во правец на создавање на клима пред евентуалното заседание на Уставниот суд и одлуките што може да се очекуваат до укинување или измени на обвинителството и на тој начин Јанева да остане со отсечени крила? Јас не би го врзувал воопшто со Уставен суд, затоа што Уставниот суд е последната она инстанца каде што ако потонат сите бродови на да не може да спречат, тогаш ќе го активираат тоа, меѓутоа се сомневам јас лично дека ќе го активираат, мислам дека нема да се случи Уставен суд, но девалвација и она што значи обезвреднување на СВО, тоа е во континуитет. Тоа не е само ова е едно од многуте. Значи ние постојано имаме колку луѓе, колку ги платјаат, како ги платјаат, зошто ги платјаат, кои се советници, кои не се, кои би биле. Добро, ама има и една друга работа. И тие се подложни на јавна критика. Ја не знам зашто Јанева и другите не излегуваат со јасна математика дека имаат 1000, не, имаат 1100 евра плата и земаат до 3000 со разни додатоци ад хок. И тоа сите го знаат. Да кажат кои се и тоа треба да го кажат. Ако е пребукиран и ако се работли до таа степен, зошто за волја на вистината и пратениците взимаат до 3000 евра? Па перверзијата е во тоа. Значи, пратениците и тоа е што он инсистираат да се каже колку Јанева взима, меѓутоа, зашто не кажа до сека дека пратениците исто взимаат 1000 евра плат? А судиите колку взимаат? Зошто не кажуваат колку взимаат судиите? Зошто не кажуваат колку взимаат министрите? Зошто тие информации ги ставаат на страна, а сега е најбитно колку взима Јанева? Јанева е платена како сите високи функционери, кои што се платени во државата. Не може да е платена повеќе од премиерот. Значи, тука е спинот, дека се фрлаат пари за ништо. Тие не вредат, за да не се дојде пак до она што значи да бидат фатени криминалците. Така што мене воопшто не ми е, и тоа е на некој начин во вакво политичко време, во ваков политички амбиент кој што се наоѓаме предизборно, под наводници се е дозволено, играат секако. Меѓутоа, како јавноста ќе се менаджира тоа и дали ние како новинари, како медиуми, ќе дадеме можност да ја дадеме и вистинитата информација, затоа што јавноста има право да знае, или ќе се бавиме само со спинови, или сите медиуми оркестрирано ќе ја дефокусираат главната приказна на нешто друго, а не она што е суштински. Нема да дозволиме дебати, нема да дозволиме граѓаните да може да изберат. Тоа е за мене многу повидно од она што сега е ова еден дел само од она што ќе значи спинување и што ќе следува. Добро, ама јас држам до својата теза. Ако е избрано за да се смени целата свест и пристапот кон објективноста на информациите, должни се да соопштат колку имаат вкупни приходи, не плата. Ма не е спорно, иначе во јавноста преовладува становиштето дека взимаат 2500, 3000 и така натаму. И не е важно. На крај треба да соопштат, не е само да соопштат. Јас мислам дека на сите одеш информацијата ја гледа просечна плата пута коефициент, коефициент. Не треба ми кажа. И значи може треба да зиме 10% помалку од Озврлески. Ама ние новинари, значи не треба да ја прашувам, може да го отворам законот и ќе се го како за мене зад кој треба. Незаконот. Ќе видат дека минуваме климата, треба да ги покажат примањата. Точно, тоа не е спорно, меѓутоа пак ќе кажам зошто да речеме добар дел од медиумите не го анализираат тоа дека голем дел на вработени во администрација од одредени политички партиски структури се на платен список, взимаат плата, не доаѓаат на работа. Со години се прави тоа. Е, сега тоа не е интересно. Драган, сега не спинувај. Не спинувај. Правиме муабет за нешто, за што не, се треба да го смениме, вклучувајќи го и тоа.
Ако се сменува, треба да се смени и пристапот кон информациите и кон граѓанското. Да, точно, но тоа не можеме одеднаш да го очекуваме дека ќе го следиме. Добро, Ана Григорова, Горан Трапеновски, доктор Климен Бабунски, Драган Антоновски, ЕПП и се враќаме кон завршницата на дебатата. Катица Јанева, телевизиски настап, незино обраќање пред претениците, соочување со владеечкото мнозинство, проект контра телевизискиот неизин настап и особено начинот на кој илегално е дистрибуирано во јавноста демо снимката од големото интервју од која е направен и телевизискиот прилог за МТВ. Како и да е, јас и натаму лично ја застапувам тезата дека и со негативен пиар МТВ се врати од воскрснува на медиумскиот простор од мртвите. Да се вратиме на Катица Јанева. Дали сметате дека пребавно или со обструкции се однесува власта кон евентуалното ефектуирање на резултатите од истражувањето на прислушуваните разговори? Обструкции. Значи, кој што сака може да каже, обструкции. Значи, на секоја степеница и стават обструкции, значи на банални работи, на секаде каде што може стават обструкции. И че стават обструкции до крај. Бидејќи најповеќе се уплашени од незината работа. Им се работи за живот и смрт. И се до некаде ги разбирам и све ќе направат за да може да го забават незината работа за поднесување обвинения, бидејќи мандатот уште до февруари уште малку и трае. И фактички ќе дојде период кога треба да се бара продолжување на мандатот. Е, сега тоа е новото поле за судбите. Тоа е пржи до 4. 4 или 5. А не, знаеш, една анкета, мислам дека Ирија направи со која личност во јавниот, односно политичкиот живот, бидејќи сепак Катица Јанева е продукт на еден политички договор и е политичка личност. 60% ја поддржува јавно. 63% ја поддржуваат Катица Јанева. Катица, што говори тоа? Говори дека она е народна, народен човек и буквално и со оној боди лингвиш што вели го критикуваат режимските телевизии како несмасен, не е добар оратор. Она е народен човек. Таа сега да направи партија, она може да победи на избори дефинитивно. Да. Да. Не ми се само партија гледа и мина. Дури и со овој спин. Дури и со овој спин што ја го направија, кој ќе трае 3 дена, ништо не е овој спин за неизе, бидејќи она најверојатно надспинот се постави со ова што излезе денеска во собрание. Така да обструкции ќе има. Очекувам доста обструкции ако се во нокдаун. Не знаат, мислам дека има некои подмаса договори во кои се вели поситните риби ќе бидат затворени, крупните нема да бидат затворени. Но не сум најсигурна. Бидејќи така беше со еден балкански политичар од Хрватска на кој истото му го зборува, па се случи сосема спротивното. Санадер? Да, заврши на друг начин. Така да очекувам и трпевштината да продолжи на власта, но многу сум загрижена од страната на 2-3 телевизии кои се уште имаат висок рейтинг на гледаност заради другиот програмски дел, па затоа им ги гледаат и вестите, кои се крајно спинувачки, крајно... Тие прават цели басни, цели приказни. Создаваат нови светови на тие вести, нови виртуелни светови. А се плашам дека народот се уште е омаен од тие вести. Бидејќи помеѓу сериите и филмовите тие ги гледаат тие вести, го слушаат уредникот и тој водителот што зборува. Тоа е врзување на програмата. Така да тоа е најголемата обструкција според мене. Драган Паклин. Па јас поинаку размислувам, мене ми е ова превелно што работи дефинитивно со ја и па белким не очекуваа дека ќе им дадат на тацна се да сработат. Тие знаеа кај влегуваат. Тие знаеа дека треба да сработат нешто што се однесува на функционери, на високи функционери. И за очекување беше дека овие ќе ги искористат институциите да блокираат или да забават во крајна линија. И самото забавување е добивка за власта, затоа што ќе дојдат избори, а после избори ако не се смени ништо, апсолутно нема да значи ништо ни сеја. Така што мислам дека за мене тоа малку прекомотно оди, иако јасно е дека има блокади и ќе има пак велам до крајот. Но мислам дека треба да го сменат пристапот. На дебата во понеделникот на оваа тема пребавлива ова, моите соговорници баш ја застапува обратна теза, дека е подобро постепено, благо и издржано да се влезе,
и да не се оди со перцепцијата дека утре треба Никола Грујевски и Сашо Мијалко да завршат во затвор со по 10-15 години. И дека е потребно првите обвиненија да бидат издржани со сериозна документација за да се провери, да се тестира правосудниот систем. Јас не сум правник, но знам дека за мој вкус ова е сепак пребавно и апсолутно мислам дека да. Не ми е битно дали ќе биде Сашо Мијалков или не знам кој ќе биде. Тој што е виновен е битно и малку ми е искрено кажано за неверување дека за цела година не може, а барем за еден да спакуваат едно комплетно обвинение. Еве сега, последниве две што ги пуштија по итна постапка, тоа едно, меѓутоа, толку многу работа, толку многу обструкции, па зашто не го кажат јавно, да речеме, ова го бараме, еве, со сведоци ве ворете, ова што го барат, да речеме, го обелоденија. Но, и понатаму ќе има сопки. И мора да примениш друга стратегија, за да доеш до доказите. А тие имат поидовна основа. Не, дека е киднапирена државата, мора да признам дека во еден непоседен разговор со Јанева, призна дека обструкцијата не се работи само во судството, туку во сите други институции се кинапирани се сите институции, не е спорно. Вешти лица, институции, финансиски полиции, така натаму, сите ја... Нотари. Дефинитивно, нотари, да. Сите имаат ставено комплетна блокада. Клима? Бавноста или обструкција, мислам, бавноста е обструкција. Нема двоумење, така да... можеме да зборуваме кои други елементи, кои други видови на обструкции се случуваат. Она што е неслучајно е тоа што нели и секако дека Драган е во право кога го поставува прашањето, а добро тие не знаеле али што ги чека. Токму затоа што знае и што се гледа што ги чека, изборите мора да се случат годинава, за да има случаи кои ќе бидат процесирани годинава, а не до година, затоа што основна предпоставка е дека овој состав на законодавниот дом нема да донесе продолжување на мандатот на СЈО и тоа ќе мора да се сработи после изборите, дека обструкциите се секојдневие или дека СЈО е само единствена институција наспроти сите киднапирани институции во државата, неспорно е тоа. И не случајно не смееа да се чепнат, не смееше да се чепне медиумскиот клиентелизам. Затоа што киднапирањето всушност се случува преку клиентелизмот во медиумите. Кога сме веќе кај истражувањата, постојат истражувања, не е спорно дека некои куриерски медиуми, портали, телевизии, весници се уште имаат голема гледаност. Но да видиме начисто гледаноста, и доверба не значи доверба. Сосема е друга категорија гледаност и различно од доверба. И истражувањата покажуваат дека над 3/4 од јавноста во Македонија, односно од граѓаните, јасно нема доверба во медиумите, тоа е меѓу 2/3 и 3/4, што е висок процент на зрелост, би рекол, на недоверба, споредено со податоци од Евробарометар, земите на членки во ЕУ. Ние сме свесни за македонската медиумска мизерија како граѓани многу повеќе, покритички се однесуваме кога станува збор за довербата во медиумите, и што е уште поважно, огромен е процентот на оние кои знаат на што се должи тоа. Пред се притисок на власта, спрегата собственици на медиум и власт, што е основниот лост за клиентелизмот, и таа кула од карти, сигурен сум дека ќе падне за дел од секунда. Добро, при крај на емисијата, за дневна реакција. Од Собраницката говорница, координаторот на ВМРО-ДПМНЕ Илија Димовска побара оставка. Со сличен став и Ванковска,
професор Ванковска, која очигледно бара дека леке во повлекувањето во оставка на Јанева. Мислите дека тоа ехо може да допре до неја дека таа ќе има активен однос кон негација или прифаќање на овие сугестии? Ма не, мислам дека така идеме во полза на партиската пропаганда. Uh-huh. Тоа е само по себе, тоа е работа на пратениците, тоа е работа на партиските мегафони да и на структура некоја која што се влече низ Facebook, така што мислам тоа е класична партиска пропаганда и воопшто не би ја коментирал. Она би го коментирал многу повеќе она што Климе го кажа дека високата гледаност не значи и доверба, меѓутоа високата гледаност значи и високо перење на мозок, така што нема да го исклучуваш тоа. Тоа е многу битен момент. Тук, и она констатирање само на проблемот, констатирање и дефинирање што чини и што не чини и знаат луѓето знаат, али дали смеат да кажат што знаат. Тука е другата приказна на ова киднапирано општество. Дали ќе смеат да заокружат од сите оние лаги кои што им ги пласираат дека се се знае, се се гледа, те гледат и како гласаш. Така што тој момент ми е многу поинтересен. Ова е класична партиска пропаганда. Јас морам на крај уште еднаш да го спомнам, еднаш така во една дебатна емисија го спомнав, но уште еднаш ќе го спомнам така наречениот Стокхолмски синдром. Останав должна на гледачите да им објаснам што значи тоа Стокхолмски синдром. Во 78 или 79 година во Стокхолм имало киднапира, односно имало отмица на банка, нели краци влегуваат и киднапираат, држат во заложништво, ги држат службениците, сите оние што работат во банката. После неколку дена, они се сближуваат со нив, почнуваат да веруваат во нив. Ќе му купиш што сакаш да јадеш денеска, сакаш бел леп, сакаш црн леп, почнува да верува во него. И покрај тоа што он го држи, со пиштол репетира на глава. Тој создава некој пријателство кон него. Психијатрот кој работел на оваа проблематика години потоа, сфатил дека, односно дошол до заклучок дека биле потребни години луѓево да станат свесни дека биле малтретирани, дека биле гњавени од тој човек, дека тие луѓе кои ги кинапирале. Во Македонија се случува нешто многу слично со овие медиуми. Да, када ги наречеме курирски, каде што на луѓето им е киднапирана онаа свест за граѓанското, за слободата, за вистината. Оно што секој ден се спинува во јавноста, односно се спинува на вестите, е токму тој Стокхолмски синдром. Значи, тоа треба да исчезне, за да дојдеме до свестување. Не е топла вода, тоа е различна пропаганда. Да. Завршиме и со ова топ тема, 8:20 и 30, тога е нашиот фиксен термин. Утре премиерно појавување на Оливера Трајковска во топ тема. Пријатна вечер.